Добро вечер, почитувани. Ова е емисијата Импромту, која што се емитува секој петок на регионалната О2 телевизија. Денеска, некако на крајот, можам да кажам, на месец мај, сметам дека е добро време за да проговориме за тоа колку сме подготвени за престојната туристичка сезона, поточно дали и колку може да очекуваме гости во нова туристичка сезона. Мои вечерашни гости се Челик Асим, представник од туристичката агенција Охрид Холидейс. Добро ми дојдовте. И Климент Наумов, кој што е председател на Сдруженијето за туристички водичи КЕЙ. Добро вечер. Значи, некако ги имаме и водичите, ги имаме и, еве, како агенција, представник на агенција. Ке проговориме за оној дел кој што вие го работите, значи, ке ги кажем и благодетите кои што ги имаме како град, како туристички центар, но ќе ги кажем и проблемите со кои што вие те се соочувате. Може би подобро и да не ги знаат сите, но сепак за некој треба јавно да се проговори. Еве, ги пречекавме и првите холанѓани. Официјално нели ги пречекавме на аеродромот. Дека има туристи во градов има, значи повеќе од очигледно е, кои да излезе да прошета низ центарот на градот, значи можеме да видиме се што е добро за нас, така позитивно ни делува. Имаме ли најава или може ли да кажеме дека ќе имаме убава туристичка сезона вака на стартот на емисијава? Да, пред се добро вечер уште еднаш и поздрав до вашите гледачи. Да, ете, на 10 мај ние ја започнавме нашата сезона официјално, да кажам таа, ние рачунаме сезона кога ни почнува таа интензивната работа со чартер летовите и можам да кажам дека очекуваме добра сезона, јас ќе бидам оптимист, секако така и треба, ние од туристичката фела секогаш треба да гледаме оптимистички напред и да очекуваме секако добра работа. Може да се види низ градот дека е веќе раздвижено, дека има туристи не само од Холандија што радува. Гледам дека има туристи од повеќе земји, од странство. Единствено што можеме да кажеме, времето овие денови не послужи. Се надевам дека ќе се подобри и дека кога е сончево и кога е убаво времето, секако Охрид изгледа многу поинаку, освен кога е вака облачно и врне. Меѓутоа, пак ќе кажам дека сезоната е почната и гледаме дека има раздвижување во градот и очекуваме, значи, да имаме една добра и плодна туристичка сезона. Така, мислам дека конечно може да кажеме дека веќе сезоната во Охрид не се сведува повеќе само на 2 месеци, она што го имавме до пред може би неколку години, значи не е продолжена. Па видете, значи факт е дека пред, ајде да кажам, 10-15 години наназад, ние охриѓани бевме навикнати, сезоната за нас беше јули и август. Значи, сите бевме сконцентрирани на таа висока сезона, кога најголемата концентрација на гости, т.е. кога Охрид беше полн и приватните акомодации и хотелите, беа тие 2 месеци. И беше вистина многу кратка сезоната, за да се направи некои, значи, сите субјекти кои што се инволвирани во туризмот да имаат некој бенефит од тоа. Меѓутоа, сведоци сме на последните неколку години дека туристичката сезона видно се зголеми. Еве, ние сме доказ за тоа, и колегите од Фибула, и ние како Охрид Холидејс, и останатите туристички агенции, кои што веќе почнаа да соработуваат со некои странски туроператори. Значи, сезоната ни почнува во април месец, крајот на април, почеток на мај, и трае се до онаму октомври месец. Таа интензивна посета на странски туристи, вклучувајќи ги чартер летовите, што значи дека сезоната е продолжена за добри, ајде да не претерам, меѓутоа 3 до 4 месеци плюс. Так, и тоа е доказ. Треба да се работи да се допроложи, или да се доискористи. Да, секако. Еве, вие како агенција работите на инкаминг гостите, нели, што е добро за нас. Така. Разговарате, преговарате се додека дојдат тие туристи тука. Не велам дека не сте директно со туристите, но сепак најдиректно еве туристичките водичи, нели, постојано се во комуникација со нив. Наумов, значи, откаде имаме во моментов гости, кои групи ги имаше последно, ево може да се каже? Најпрво ви благодарам за поканата. Прв пат гостувам во вашата телевизиска куќа, ми е особена чест и задоволство. Јас би кажал дека во последните 5-6 години нашите колеги, туристичките водичи, имаат една добра фреквенција на ангажираност и би се надоврзал на колегата Челик. Ние најмалку сме ангажирани јули и
август месец. Значи, кога е она вистинска шпиц топ сезона, бидејќи тогаш пред се поради временските прилики, премногу е жешко, за да имаме одвивање и реализација на некои организирани тури. Организираните тури или културниот туризам се одвива во оние пролетни месеци и во есенските месеци. Редко кој доаѓа, има и такви, значи има и такви исклучоци, но редко кој доаѓа баш во оние жешки периоди кога е 40 степени температурата да шета по културно историски споменици или надвор во природа. Значи имаме поделени се, значи има и влюбеници и во природата и во културата. И за пофалба е тоа што ево ние веќе и не гледаме некоја сезоналност во нашата работа. И во јануар месец, и во февруари, и март месец, значи кога се оние баш тешки, онај тежок период, дел од годината, кога во други сфери нема некоја ангажираност, за среќа и за некое чудо имаме побарувачка за нашите услуги. Тоа може би се должи пред се на зголемената заинтересираност да се посети Балканскиот полуостров од страна на туристи од далекоисточните земји. За нив не представува никаков проблем дали се работи за зима, дали врне снег, дали е дожлив период или единствено се плашат најмногу да не се испечат на жешкото сонце. Така да колегите кои што се ангажирани баш за вакви тури се фалат дека веќе нема сезоналност, односно нивната ангажираност е преку целата година. Некако дебата или тема која што постојано се разборува и се прашува е тоа каков туризам му треба на Охрид, дали е елитен или масовен. Живееме во време кога секој турист ни е важен. Значи не може да пребираме, тоа е факт. Но какви гости доаѓаат во моментов? Или имаме осе? Добро прашање, многу добро прашање. Меѓутоа, јас мислам дека како туризмот почнува да се зголемува или капацитетот на гости кои што доаѓаат во Македонија посетуваат почнува да расте, треба да размислуваме и околу ова прашање. Меѓутоа, можам да кажам, ние како агенција кој што во моментов е сконцентрирана на гости од Бенелукс, од земјите од Бенелукс, меѓутоа се обидуваме да донесеме и некои други оператори од други земји, не само од Централна Европа. Македонија, прво ќе кажам, во годините наназад дестинација за посета на Македонија беше само Охрид. Само Охрид звучи многу сурово, меѓутоа сите оние кои што планираа некаков одмор или посета на Македонија, во нивните глави и во нивните идеи беше Охрид. Меѓутоа не е само Охрид она што представува туристички потенцијал на оваа држава. И другите делови на Македонија, источниот дел, преспанскиот регион, значи има доста значи капацитет за туристички, значи туристички потенцијал. Меѓутоа во моментов ние мораме да се концентрираме на тој масовен туризам кој што носи добар инкам во нашата држава, а не сме се уште спремни за тој елитен туризам. Ќе кажам, не сме спремни, се надевам колегата Климент ќе се согласи со мене, не сме спремни затоа што во моментов ние, во нашава држава, со исклучок на Скопје како главен град, немаме хотел кој што има вистински 5 звезди и кој што ги нуди сите оние стандарди, кој што зборувам за меѓународни стандарди за хотел со 5 звезди, кога ќе дојдат тие гости кои што се елита, ние се уште немаме што да им понудиме. Јас ќе се надоврзам со Климент уште еднаш. Јас и во неколку наврати во некои ваши емисии и интервјуа јам кажано дека оние гости кои што доаѓаат во Македонија во моментов, можам да кажам за нашите гости повторно, најмалку доаѓаат за да ги искористат капацитетот на Охридско езеро. Тоа е за капење. Слушав едно интервју на почитувањиот декан од факултетот дека причина број еден за доаѓање на нашите гости е културното наследство. Значи, она е што ние можеме да им го понудиме на гостите во моментов. Значи, културното наследство е нешто што најмногу тие сакаат да го видат и да го посетат. Потоа се оние други вредности кои што ги поседуваме. Меѓутоа, ќе кажам уште еднаш, во моментов ние се уште како дестинација не сме спремни за висок елитен туризам.
Се даде дека климат ќе се сложи. Да. Јас до некаде го делам, слично мислење имам, но сметам дека Република Македонија или Охрид конкретно, како еден стожер на туризмот во Република Македонија, се наоѓа моментално не на раскрсница. Односно, сега е моментот да се решиме дали ќе продолжиме со развивање, дали ќе се сконцентрираме повеќе на тој масовен туризам, кој што може да донесе само девастација, да има претеран импакт на природата и културното наследство, односно, сите знаеме дека Охрид е дел од УНЕСКО, 1979 година е внесено Охридското езеро, 1980 година е целиот регион околу езерото, значи, вклучувајќи го старото градско јадро, делот Националниот парк Галичица, Струга со околината, заедно со падините на планината Јабланица. Тој масовен туризам ќе донесе побарувачка за поголеми хотелски капацитети, кои што би биле еден претеран импакт, би ја нарушиле целата атмосфера, и може би тогаш ќе дојде и моментот и да не избркаат, односно да бидеме извадени од таа листа на УНЕСКО. А сметам дека треба повеќе да се насочиме кон селективните видови туризам, односно алтернативни видови туризам, каде што, ето, например, за поздрав е тоа што нивната компанија, нивната фирма не ги сместува гостите само во хотелски капацитети, туку користат и приватно сместување, кое што е за пофалба, значи веќе во последните неколку години се издигна квалитетот. Да, мора да признаеме дека имаме навистина од висока категорија приватно. Што не беше случај она кога ние, јас кога конкретно почнав да се занимавам со како туристички водич, кога приватното сместување беше на едно многу, многу ниско ниво. Но побарувачката носи и подобрување на одредени елементи кои што треба да се запазат кога станува збор за туристичка и угостителска понуда. Би било жално доколку се случи нешто слично на Шпанија во текот на крајот на 60-тите и 70-тите години, кога дојде до една претерана урбанизација на бреговите на Медитеранот. Јас лично не би сакал тоа да се случи на бреговите на Охридското, ниту на Преспанското езеро, ниту било каде во Република Македонија. Но туризмот е еден многу, многу добар потенцијал. Македонија има такви особености, карактеристики, атрактивности, на места кои што привлекуваат добар дел туристи. Тоа треба добро да се спакува, да се скоцка и да се даде како една квалитетна понуда. А мислам дека уште долги години ќе мачиме мака со тоа да изградиме хотелски капацитети со 5 звезди, но и тоа ќе дојде. Да, факт е дека треба да го имаме како понуда, значи за сите гости кои што дојде, за да може видите, да привлече. Таквите гости не треба ние да го сметаме елитниот туризам како сместување во хотелски капацитет со 5 звезди, 5 плюс и не знам некои луксузи. Луксуз во денешно време е да видите нешто што е девствено, нешто што не е гибнато од човечка рака. Абсолютно, а тоа се уште го имаме со нашата рака. И треба тука да се насочиме, нели, како понуда која што даваме. Да. Кога реков масовен туризам, мојата поента не беше, ние и да сакаме, не можеме да направиме масовен туризам како во Шпанија. Ние немаме такви капацитети, ние нудиме езерски туризам. Значи, ние имаме, поседуваме езеро, скапоцено езеро, кое што редко кои земји го имаат. И немаме ни капацитет за таков масовен туризам, меѓутоа поентата ми беше како што рече Климент, се согласувам Климент, мислам дека сите чинители во туризам ќе се согласат дека треба да си го заштитиме она што го имаме, се согласувам јас. Меѓутоа, ајде да резимираме инфраструктурата, ние уште да кажам, слаби сме во инфраструктурата. Се надевам дека во иднина и тоа ќе се реши, дека ќе биде подобро и
со тоа ќе има и бенефити во туризмот. Да, сега го, ево, например, ако земеме во предвид дека таа главна сообраќајница од Дохли до Свети Наум, знаеме го како се тоа. Знаеме каква е ситуацијата. Додека ако одиме на другата страна на езерото, веќе во Албанија имаме еден перфектен пат кој што ги поврзува. На големо се гради, така. Поградец со Лин, например, веќе е завршено и малу заостануваме зад нашите соседи. Така е, кое што ние знаеме како беше пред неколку години, многу често. Сме биле таму, често пати сме посетувале и се согласувам. Треба малце да се обрне внимание на инфраструктурата, барем да се одржи во една добра состојба, да остане она што било изградено некогаш. Така. Разговараме на тема туризам, ама што многу за разговор. Останете со нас, ние одиме со блок реклами. Да, оваа емисијата Импромто почитувани зборуваме за туризам, колку сме подготвени за оваа престојна туристичка сезона, за оние кои што можеби и малку подоцна се вклучи. Уште еднаш да напоменам, Чели Касим, представник од туристичката агенција Охрид Холидейс, и Климент Наумов, председател на туристичко здружението за туристички водичи КЕ. Значи, зборувавме пред малку за тоа каков туризам на Охрид му треба, елитен или масовен. Еве, вие директно сте во контакт со туристите, значи постојано. Не можам да не прашам, со какво познавање доаѓаат во Охрид и во Македонија? Значи, секако верувам дека кој и да тргне на било каде да оди на пат, ќе изгугла, ако не друго, барем да знае каде оди и што треба да очекува, значи каква храна и све останато. И дали од кога се заминуваат повеќето, се разочарани или задоволни? Така е, да. Имајќи прилика и аз да бидам дел како водич со нашите групи кои што доаѓаат, и се надевам и Климент, секојдневно имаме контакт со групите. Значи, пред да дојдат во Македонија, се случува луѓе доаѓаат, дури и немаат очекување за Македонија. Конкретно зборувам за холанджаните. Биле секаде, пак ја видат и Македонија. Слушнали Македонија, така, слушнали некој им кажал дека е убаво место, им ја препорачал роднини и пријатели, ајде ќе одиме да ја посетиме, доаѓаат тука, немаат ни очекување што да очекуваат. Меѓутоа, има и луѓе кои што имаат такви признања, дури и се чудиме. Значи, знаат многу работи кои што обичен човек дошол од странска земја не би ги знаел, меѓутоа имаат признања. И што се случува, доаѓаат тука првиот ден, вториот ден, некои остануваат 7 дена, зборувам за тие што доаѓаат режиски на една дена, на 10 дена или на подолго. Првите 2 дена гледаат што се случува, како се случува, и одат во центарот, се среќаваат со локалните луѓе, доаѓаат до некој контакт и после тоа се опуштаат и доаѓаат до констатација дека да, тука може да се прави туризам, луѓето се многу гостопримливи, се комуникативни, храната е убава, рестораните се сите добри, нудат добра храна, сместувањето е горе-долу убаво, природата е волшебна. И што се случува, после една недела со истите тие луѓе се среќаваме на аеродром и ги гледам дека се тажни. И јас така малку како во шега им велам, се враќаме во реалноста. Значи, вика, да, за жал, се враќаме во реалноста, убаво ни беше тука, и првите зборови кои што ги велат, се враќаме повторно. Тоа е доказ дека... А тоа луѓето... и најдобра реклама. Така е, така е, затоа и тоа што го кажавме предходно, бројката се зголемува на туристи кои што доаѓаат, затоа што најдобра реклама за нашата дестинација, освен тоа што државата промовира Македонија по саемите во светот, субвенционирањето на туроператорите, значи за секој донесен гостин, меѓутоа најдобра препорака е гостите кои што биле тука, па ќе кажат искуство на нивни пријатели и роднини и така натаму. Да, секако добриот глас надалеку се шири, а лошиот уште подалека е. Но скоро и да немам слушнато некои такви случки, нешто да се случило да биде толку лошо за Македонија, да биде Охрид или конкретно действувањето на одредена фирма, туристичка агенција, локален туроператор, за повторно да не се врати некој или да не го препорачаат Охрид и Македонија како туристичка дестинација. Како пример, може да се земат и околу 100 гости кои што веќе
по трети, четврти, пети, шести, седми пат па се враќаат, така се враќаат поново и поново да бидат гости во нашиот Охрид, веќе се одомакиниле, прошириле пријателства, стекнуваат и пријателства и тука. Да, значи така. Тоа се едни врски кои што се нераскинливи. Едва и чекаа да дојде моментот кога ќе почне првиот чартер лет и да дојдат. И најверојатно ги чекаат баш тие почетоци, почетокот на сезоната и да дојдат да го посетат Охрид и Македонија и да доистражат она што не го виделе, што не го искусиле. Значи оставаат секоја година нешто неоткриено и со задоволство влегуваат, односно користат услуги за екскурзии, па ќе прошетаат и во некои поскриени делови на нашата држава. Секако, промоцијата во последните неколку години Македонија на широко и надалеку се промовира. Можете да... Ето, имам доста познаници, пријатели од Холандија, ми праќаат слики од билборди каде што се гледа символот на Охрид, символот на Македонија. Најфотографираната црква посветена на Свети Јован Богослов Канео. Охрид од толку и толку евра. Имаме присутност и во медиуми, и во брошури, и во промотивен материјал, исто така Македонија и компаниите кои што одат на сајми се доста активни, па тоа веќе се почувствува во последните неколку години значи веќе видни се резултатите. Од друга страна, треба малку повеќе да поработиме на доедукација и зголемување на квалитетот на кадрите во туризмот. Значи, од туристички водечи, од шалтерски работници, од луѓе кои што се она фронт деск, кои што влегуваат во контакт со гостите, од оние кои што ги продаваат активностите, излетите, екскурзиите и така натака, па се до келнерите, до рецепционерите и така натака. Во едно време кога во Охрид гравитира повеќе од 5000 студенти на факултетот за туризам, можеше да се рече дека имавме пак некое ниво на квалитет во поглед на угостителство и давање на угостителски туристички услуги, но во последно време со таа една претерана конкуренција која што се направи, Охрид веќе не е таков класичен студентски град. А тие студенти кои што гравитираат тука, беа во многу голема бројка, тој квантитет раѓаше квалитет. Е сега треба малку повеќе да се помачиме за да создадеме ни добри професионални профили кои што би се специализирале во одредени насоки, во различни сфери и на туризмот, и на угостителството. Како, значи, тука би напоменал и ангажираноста на факултетот за туризам и угостителство, кој веќе неколку години, конкретно во професијата за туристички водич, упатуваме апели за да се прифати програмата која што изработивме на ФТУ, да биде прифатена од владата, да излезе во службен весник и веќе од старт да се подигне квалитетот која станува збор за профилот, односно струката туристички водич. Бидејќи законодавецот сега за сега пропишал дека треба таквите кадри да имат завршено само средно образование, и да ги поминат испитите кои што се зацртани во програмата. Секако дека и во иднина ќе остане тоа ниво, значи со средно образование, нас не ни треба некои магистри, значи, магистри, доктори на науки, так. Но сепак станува збор за една поквалитетна програма која што е во контекст на она што се случува во Европска Унија и надвор од Европска Унија, односно во некои држави каде што имаме високо развиен туризам и од каде што доаѓаат високо профилирани кадри во туризмот.
Се уште чекаме на тој одговор и се надеваме дека во скоро време веќе тој курс за туристички водичи вистина ќе стане курс кој што ќе биде еден подолг процес, поквалитетен, кој што ќе изроди поквалитетни кадри. Долго време пишувавме дека се соочувавте со проблем да туристички водичи од други земји ни водат групи во Охрид. Го имаме ли се уште ова како проблем? Се уште постои. Конкретно, ето сега, пред да дојдам тука во еден неврзан разговор, колегите кои што се занимаваат со водење на турски групи, секојдневно се жалат дека некои кои што ги ангажирале нив, значи тур лидери, пратители од Република Турција, веќе се дрзнуваат самите да ги водат нивните гости, не им се плаќа некоја тарифа, и или ги водат многу рано сабајле во утринските часови, така, или во да доцните веќе во вечерните часови, но инспекциските служби не можат секогаш да одговорат во секундата. Значи, така. И тие се луѓе од крв и месо, така, така, така. И не може Имани да дојдат како кадар, така да стиснете паник батон, копче, и дека веднаш ќе се нацрта на лице место и ќе ги санкционираат. Треба да се разговара и да се мисли на еден нов момент, да се создаде една инспекциска служба која што ќе биде конкретно за сите дејанија во туризмот. Туристичка инспекција, барем туристичка полиција. Барем за тоа се зборува, не знам колку време. Значи, да. Која што ќе биде профилирана, составена од луѓе кои што се познавачи и на културното, так, и на природното наследство, так, кои што ги владеат оние особености и кои што имаат познавање, широки познавања, не само во туризмот, кои што ги познаваат законите, кои што би можели да санкционираат такви случувања. Јас би рекол туристичка полиција, затоа што сега секторот за туризам при Општина Охрид има тие таа нивна инспекциска служба, која што можеме да ја видиме на повеќе локалитети кај што има посета на странски гости. Меѓутоа, како што се кажа Климен, не можат тие секаде да стигнат. Тоа треба таа, баш како што кажавме, туристичка полиција да се формира, која што ќе биде запознаена со сите сфери и во областа на туризмот, и во областа на законите за туристичко работење во Македонија, за да може да се справат со одредена ситуација каде што ќе се затекне прекршување на законот. Прекршување на законот може да дојде не само во кога станува збор, кога го цитираме законот за туристичка дејност, бидејќи туризмот е блиску поврзан и со транспортот, така е, и други закони кои што владеат, кои што се поврзани на тлото на Република Македонија. Така. И сепак треба да се направи едно тело кое што ќе добие ингеренции од повеќе министерства, за да може во реално време на одредено место да изврши санкционирање, инспекцијски надзор и така натак. И доколку установи некои нерегуларности, да може да издаде мандатни казни или да го спроведе лицето на брзо судење. И во рок од помалку од 24 часа да биде наплатена казна и повеќе да не се дрзнат да прават такви работи. Имаме ли досега казнети водичи? Видите, сега, водичи, за да казнете такви... Сепак се работи за странски, странски државјани. Инспекторите од локалната самоуправа немаат ингеренции да им го одземат пасошот. Така. Треба да, значи тука треба да дојде инспектор од пазарна инспекција, треба да имаат полициска придружба. И веќе имаме мешање на три различни сфери. А што побрзо да работат инспекторите од пазарната инспекција, така, кога имаат претрупани се со работа. Да, но не сакам ни да помислам колку може само историјата да се преврти за тоа, или други проблеми кои што може да се пласираат на група на туристи. Да. В секој случај, ова е проблем кој што ете, се провлекува по долг период и навистина треба надлежните час поскоро да го решат, поготово сега кога зборуваме навистина за продолжување на туристичка сезона и за околу многу гости и туристи кои што ни доаѓаат. Чили, имавте многу убава средба на 6 мај, мислам дека беше. Така беше, значи представници од повеќе земји, и тоа видни лица кои што работат на полето на туризмот, ги донесовте, токму благодарение на вас дојде и го видел Охрид.
Дури имавме и главната за туризам, може да се каже, од Дубај. Да. Е сега, што по таа средба? Јас предлагам сега, доколку ми дозволиш, најпрво да го погледнеме прилогот, значи секако, да видиме како помина сета таа средба, а после ќе ни образложиш и што после тоа. Вред. Одиме со прилог. Представници на туроператори и собственици на туристички агенции од повеќе земји деновиве престојуваат во Охрид. На иницијатива на туристичката агенција Охрид Холидејс, тие се во посета на Македонија со цел презентирање на туристичката понуда на Охрид и Македонија и привлекување на гости од нивните земји. Присутни се туристички работници од Хрватска, Полска, Италија, Англија, Јапонија, па дури и од Обединетите Арапски Емирати. Представничката на туристичката организација на Дубај, која ја спореди Македонија со Швајцарија, рече дека е воодушевена од природните убавини, гостопримливоста на граѓаните и богатото културно и историско наследство. Таа е убедена дека за многу брзо време Македонија ќе биде посетена од се поголем број на туристи од Дубај. Ја имаме авиолинијата од Дубај до Скопје и мислам дека луѓето сега малку по малку се повеќе и повеќе дознаваат за Македонија. Ја силно верувам дека жителите на Дубај во годините што доаѓаат, во се поголем број ќе доаѓаат во Македонија и Охрид и ќе откријат оваа неоткриена убавина. Меѓу присутните е и Манел, собственичка на приватна компанија од Дубај. Како и Тораја, така и Манел е воодушевена од нашата земја. Таа изјави дека е возбудена од можноста да ја посети за прв пат Македонија и најави можност за инвестирање на компанија од Дубај во Македонија. Ние сме многу заинтересирани да се сретнеме со бизнисмени од Македонија кои што се заинтересирани да остварат контакти со бизнисмени од Дубај кои што сакаат да инвестираат во вашата земја. Македонија е многу интересна земја за нас, бидејќи има многу ниски трошоци и даноци. Охрид е привлечен и за италијанските туроператори. Тие се воодушевени од можностите кои ги нуди Охрид за маунтин байк, параглайдинг и пешачење и најавија дека ќе го вметна нашиот најголем туристички центар во нивните понуди преку креирање на специјална понуда за нивните клиенти. Дефинитивно ќе ја препорачаме Македонија на нашите клиенти, бидејќи е многу убава земја. Македонија е привлечна дестинација за фамилиарни патувања. Трошоците се ниски и можете да имате квалитетен одмор за многу малку пари. Преку ваквата активност од туристичката агенција Охрид Холидеј сакаат да привлечат гости од останатите земји, бидејќи во претходните години вниманието било насочено кон гостите од Холандија. Тие се надеваат дека посетата ќе вроди со плод и во наредните години ќе имаме се повеќе туристи од Италија, Дубај, Полска и Јапонија. Значи, ова беше средбата и оно што ние како медиум го регистриравме не самиот ден додека беше средбата и оно што можевме да го видиме и колку што ни беше дозволено нели да присуствуваме. Но, еве, што се одлучи, колку беа задоволни, дали имаме ли можност да гледаме и туристи од Дубај и еве кај нас? Па да, изминатиот период, ние како туристичка агенција бевме во посета на неколку саеми, меѓународни саеми, и дојдовме или исклучивме контакт со одредени работници, туристички работници од одредени земји, во кои што исто стапивме контакт со неколку видни туристички работници од Обединетите Арапски Емирати. Исто така имавме значи, контакти со туроператори од Полска, туроператори од Хрватска, туроператори од Италија. И сите, за сите нив организиравме еден фам трип, кој што беше организиран овде од наша страна, од Охрид Холидејс. Пристигна на 4 јуни и престојува во Македонија до 8, на 4 мај и беа тука до 8 мај, значи 4 дена. Имавме кратко време да им ја представиме нашава држава, меѓутоа мислам дека добро се покажавме. Тие беа во посета на Скопје, на главниот град, беа во посета на Охрид, се разбира Свети Наум и градскиот стариот дел на градот. И посетивме неколку винари од познатите винари од нашата држава и после тоа ги испративме назад, меѓутоа луѓето беа воодушевени. Еве ќе повторам видовте во прилогот една од гостинките која што ни дојде од Дубај. Таа е собственичка на приватна компанија и исто така е инволвирана во туризмот во Дубај, изјави голема желба за да оствариме понатамошна соработка и да дојдат туристи од
Обединетени Арабски Емирати во нашата држава, што е добра работа. Мислам дека тоа ќе биде за прв пат, мислам дека до сега не сме имали так, такви гости. Така, не ми е познато, барем, не сме примати. Ние во идниот период ќе одиме во нивна посета сега таму, да видиме за понатамошна соработка и се надевам дека ќе пронајдеме начин да започнеме некаква идна соработка со Дубаи. Впрочем, имаме и техничка можност за тоа што Fly Dubai има и лет од Дубаи до Скопје. И тоа ни представува уште една причина плюс за да можеме да почнеме со соработка со Обединетените Арабски Емирати. Ќе биде интересно, мислам дека тоа ќе биде нешто за прв пат. Ќе повторам, беа воодушевени. За другите туроператори од Хрватска, од Полска, тие некои од нив не беа за прв пат во Македонија, беа и неколку пати дојдени, меѓутоа сите тие беа воодушевени. Она што ние го поседуваме и го имаме, не може да остави рамнодушен никого. Им се допаѓа на луѓето и на крајот на крајштата нешто што е многу реално, меѓутоа што мора да го кажеме, Македонија е се уште ефтина дестинација. Значи, луѓето можат да дојдат тука и да си поминат добар одмор со релативно добра услуга за ефтини пари. Тоа е реално, мораме да го кажеме и тоа е причина плюс за луѓето да дојдат тука. А се нуди ли не само Македонија, туку да се нуди заедно со Албанија, со Грција? Секако, значи... секако, ние и ги имаме тие кружни тури, балкански тури да ги наречам, кои што некои од нив почнуваат од соседните земји, па кружат, па доаѓаат тука, некои од нив почнуваат од Охрид, од Скопје, па ги кружат низ соседите и заминуваат дали од Софија, дали од Тирана, ги имаме и тие. Затоа што секако и овие гости од овие западноевропски земји и од Дубај и азијатските земји сакат, како што рече Климент, да го посетат Балканскиот полуостров. Албанија е исто така атрактивна. Бугарија, многу гости имаме и за Црна Гора и за Босна и Херцеговина, значи влегува во еден пакет, тие балкански тури кои што и ние ги имаме. Имавме голема промоција и во Москва. Значи, градоначалникот лично беше, има некои најави дека ќе ни доаѓаат и руси. Значи, имаме и што за нив да понудиме. Но еве сега веќе кога имаме гости од секаде. Имаме ли доволно туристички водичи и со колку јазици располагаме како туристички водичи? Значи, не е само англискиот, треба да им понудиме француски, италијански, германски, руски и што уште не. Што имаме што ни недостасува? Видите, на ниво на Република Македонија, бројката најверојатно на крајот на сезоната ќе достигне 800 туристички водичи. Но не може да се каже дека секој од нив може да испорача квалитетна услуга. Сепак се работи за една добра бројка, односно добар процент од околу 25-30% кои што сметам дека се доста квалитетни, солидни и можат да излезат во пресред на барањата на клиентелата. Но веќе, кога ќе се споредиме со соседните земји, малку сме поназад во поглед на познавање на странски јазици. Доаѓаат, значи, често пати на факултетот за туризам и гостителство. Прашуваат дали можам јас да бидам водич само со мајчин македонски јазик. На кого би го препорачале таквиот водич? Ке води бугарски групи или ке води домашни? Ке води екскурзијанти од основните и средните училишта? Сепак тоа не е инкамен туризам. И многу-многу не се обрнува внимавање на она рано изучување на странските јазици. Имаме недостиг на водичи на француски јазик. Ево, иако веќе долги години имаме холандски туристи во Охрид, во Република Македонија, не е и голема бројката на оние кои што добро и професионално може да испорачаат услуга на холандски јазик. Германски јазик, да, веќе и да не зборуваме, имаме тројца водичи официјално, четворица заедно со Скопје. А да не ги спомнеме тука и гостите од Кина, Малезија, Јапонија и така натака. Немаме ниту еден професионален лиценциран водич на мандарински или кантонски.
Обично се водат со тур лидер, преведувач, значи оној кој што ја... Дупли превод, што би се рекла. Да, така. И секогаш локалниот водич е во комуникација со пратителот на групата и тој им преведува она што некоја се случува, она што нему му одговара или не изе. Значи, никојаш вие не можете да дознаете што всушност сакал да каже. Ето, например, имаме проблеми кога зборуваме околу историјата поврзана со цар Самуил. Веднаш ке слушнете тој бугарскиот цар, ке го нарече. Така, така. Тоа е очигледно. Треба што е можно побрзо да се испрофилираат, повеќе да се работи на познавање на јазиците, за да можеме да бидеме конкурентни со останатите држави. Например, ево, во Албанија веќе имам сознание дека имаме професионални водичи и на јапонски, и на кинески. И тоа се е во доста голем број. Има такви компанији кои што не прифаќа нивните вработени да познават помалу два странски јазици, не вклучувајќи го мајчиниот јазик. Кај нас веќе се движиме кон една нагорна линија, но треба повеќе да се работи во таа насока. Впрочем, и пазарот тоа го бара. Јас сум сведок во Албанија, во последните години почна енормно брзо да се работи на овој случај, затоа што Албанија е, еве ќе направиме на компаранција со Македонија. Тие почетокот на 90-тите знаеме, не знаеа што е тоа туризам. Луѓето живеа во една таа држава каква што се живеа и нема, морам да кажам, и основни познавања за туризам. Меѓутоа, така брзо се развива кај нив туризмот, што енормно се организираат и точно е тоа дека има и водичи на азиските јазици. Меѓутоа, пазарот тоа го бара. Кај нас, јас пак кажав на почетокот, ќе повторам и сега, ние странски туристи до 2000-та година, 99-та, 2000-та, имаше, меѓутоа бројот беше нешто минорен, дури не може ни да се забележат по Охрид. И ето, гледам и колегите кои што се водичи повеќе од 30 години, 80% од нив зборуваат, ајде да кажам, тој бугарски и српско-хрватски, затоа што и пазарот тоа го бараш. Меѓутоа, се согласувам со Климен дека треба да се работи на подобрување на водичите и на повеќе јазици. Меѓутоа, ќе кажам и една друга работа. Дај Боже, ние да имаме туристи од сите останати земји во светот, па да го препелават Охрид, па да бараме, да немаме капацитет, па да се отвараат хотели и да доаѓаат, не можеме да им обезбедиме јазици за сите земји. Ево, сведоци сме, работиме на тоа да дојдат руски туристи, ке треба водичи на руски. Ако почнат, дај Боже, пак ќе речам туристи од Кина да доаѓаат, тоаш ќе треба сите туристички водичи да станиме на кинески. Меѓутоа, не можеме сите јазици да ги имаме. Добро е да имаме. Да, значи, но како една, понуда мора една да лепеза, да, се согласувам. Меѓутоа, јас ќе се шегувам, не можеме да бидеме како субтајтл на ова. Па се знае, треба да се направат квалитетни водичи, да се има квалитетни водичи, тоа здружението и ќе го кажа тоа здружението, кои што ќе водат квалитетно на германски, англиски, француски, значи оние светски јазици кои што да. Повеќето туропе. Меѓутоа, овие водичи... Со професионално познавање на терминологија. Затоа што еве ќе направам пак една компарација, да речем, со Хрватска. Сега ние не можеме да се споредиме со нив во област на туризмот, сепак тие имаат една подолга традиција, имаат и поголем капацитет. Во Хрватска водичите се поделени, тие како пожупани што ги нарекуваат. Значи, таму водич кој што води само во Сплит, ќе ве води само во Сплит, а друг водич ви треба за Дубровник. Значи, не може еден водич кој што ве водил во Дубровник да ве води и во Сплит, да ве води и во другите градови, значи си се поделени и тука се добива на квалитет. Што во нашата држава? Туризмолошки гледано и локалниот туристички водич мора да произлегува да живеел долги години, да биде роден во местото каде што ја работи таа работа. Така, ако се споредиме со Дубровник, во Дубровник само луѓе кои што се стекнале лиценца од властено представништво, односно оној кој што ги издава тие лиценци за туристички водич, и никој друг не може да води таму. Имаат работа, не може да постигнат. Така е. Сепак, ето и нашето здружение беше
еден, може да се каже, иницијатор за некои промени во поглед на дисперзијата, односно алоцирањето на туристичките водичи на ниво на Република Македонија, но конкретно во Охрид. Да се за старото градско јадро, кое што е под строга заштита, под Заводот за заштита на спомениците, да може да водат туристички водичи кои што ќе поминат една дополнителна обука и која што, например, би можела произлезе од самата локална самоуправа. И са замислите вие да таквите водичи, кои што ќе се спремни, значи ќе знаат се, да поминат една обука со комисија која ќе биде составена од експерти од Заводот за заштита на спомениците, од видни експерти од археологијата, културното наследство, историчари на уметност и така натака, познаватели на природата, географи. Тука веќе имаме квалитет. Но мака мачене со остатокот на туристички водичи и други здруженија на туристички водичи од Република Македонија, бидејќи е противуставно да му забраните на некого слободно движење на целата територија. Така. Макар и да се работи за едно многу, многу мало место, како што е старото градско јадро во Охрид, кое што е заштитено со посебен закон. И тука важи тој закон, не други закони. Така е. И сега, може да ќе звучи иронично, меѓутоа ќе дојде колега од Свети Николе да биде водич во Охрид. Да. Малку е така, ама... Но, зошто да не, ако тој колега го помине, ја помине таа обука, нема никакви пречки. Ама тогаш веќе се стекнал со навистина знаење специфично. Вистинско знаење и веќе има тежина, може да испорача високо квалитетна професионална услуга. Што на почетокот на емисијава ве прашав, што може да очекуваме ова лето и оваа сезона? Значи, најавивте дека ќе има туристи. Дали има откажувања со оглед на тоа што ни се случуваше во Македонија изминатиот период? Значи, имаме некоја си политичка криза од 2,5 години, која што кулминираше пред одредено време. Дали ова некако се одразува негативно на оние кои што планираат да гостуваат во Охрид или па, ете, помина, па како и во секоја друга земја, затоа што знаеме дека има турбуленција и секаде, так. Дека нема да ни се одрази? Факт е дека секаде во светот се случуваат работи. Да. Сведоци сме дека сите земји во светот се случува нешто, како и ето, имавме и случај пред неколку дена во Манчестер. Значи, факт е дека нема, светот е секаде, денес дојде такво време. Меѓутоа, јас знам да се пошегувам, ние работниците од туристичката фела сме како земјоделците, тие зависат од сонцето и од времето. Ние зависиме од многу фактори. Почетокот на сезоната ни беше малку, значи, така, бевме малку плашени, да. Немаше некои, значи, значителни откажувања, за среќа. Имаше некое малечко, да кажам, затајување на букирања, затоа што ние континуирано го следиме букирањето како оди. Меѓутоа, значителни откажувања немаше. И веќе, тоа е, после колку време веќе помина од случувањата кои, за жал, се случија во нашава држава, мислам дека оди во нагорна линија и дека нема тоа значително да се одрази врз сезоната. Не. Конкретно ние како даватели на услуги од помал обем во туризмот, за туристичко водење, не можеме да бидеме директно запознаени со остилациите која станува збор за букирања, резервации и така натака, но се реализира сите оние предвидени закажани тури без ниедно откажување. Што е многу позитивно, бидејќи и покрај тие случувања немили настани кои што беа во нашата држава, немавме ниту едно единствено откажување на ангажман. Е сега да бидеме конкретни и да доколку се споредиме со другите држави, да видите што се случува во Турција секојдневно. Ето и Европска унија, Европска унија веќе не е безбедно место, значи имаме такви терористички напади. Да не се заречеме, нешто тако слично не се случило на територијата на Република Македонија и ние сме релативно
безбедна држава и целиот регион е релативно безбеден во тој поглед. Така да јас би очекувал дека оваа сезона и наредните сезони, наредните години, ќе имаме еден експоненцијален раст во поглед на туристички посети. Така, овие убави најави. Значи, доволно се работеше на промоција на Охрид, дури и преко Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Скоро и да немаше место, сајм, каде не се отиде. И покрај тоа што велат дека тие представување на сајм веќе некако како да изумираат, јас мислам дека е спротивно на тоа, затоа што ефектот од она што го имавме минатите години, веќе го гледаме сега, нели? Така, сите тие промоција си дадоја свои резултати. Така да, да се надеваме дека и во следниот период, нели, ќе имаме овој начин на промоција, но и онај веќе што го кажавме, директниот начин на промоција, онај најдобриот. Се бара, верувам, во Македонија онеја традиционална храна, значи тоа е тоа што го нудиме како нешто специфично од Македонија. Се бараат ли посета на бачила, тури по планина, значи се бараат и друг вид на туризам, не е нешто го имаме само традиционалниот и само културно-историските споменици, така ви бараат ли? Да. Значи веќе параглайдинг, па толку се има нуркање. Толку се има префинето вкусот на посетителите, на туристите, што не се веќе задоволни, не можете да ги задоволите со класичната понуда на разгледување на културно-историски споменици, так, па една куса прошетка низ националниот парк, сакаат да бидат директно вклучени во животот. Односно, да видат, да почувствуваат како едно семејство живее, каков е вистински животот, што јадеме, што правиме, како врзуваме месец со месец. Значи, прашуваат се. Значи, тоа ги интересира, сакаат да навлезат во сите пори. И тука сум многу позитивен и многу сум позитивно изненаден што во моментот Република Македонија се уште не можеме да се пофалиме со една висококвалитетна понуда, но оној пристап, давател на услуги, значи дали директен или индиректен во туризмот и гостителството, и односот негов со клиентот, со туристот, е многу присен, многу искрен и многу гостолюбив. А тоа го немаме, тоа не може да се види ниту во Хрватска, ниту во некои други дестинации кај што имаме високо развиен туризам. Таму туристите се гледаат како евра и долари. Значи, воопшто тие гледаат низ нив и воопшто не им обрнуваат внимание на оние човечки чувства, не се обидуваат да врзат пријателство и така натака. Тоа се уште е кај нас присутно и сметам дека тоа е едно многу позитивно нешто што може да не влече напред, бидејќи сите не фалат во поглед на тоа, дека сме многу искрени, многу сме гостолюбиви, гостопринството е на многу високо ниво. Но мора да поработаме малку на професионализмот и на специализација во различни сфери на туризм. Да не ни се случи она, дајте ми коњак кола, немам, коњак има, кога кола има, така има. Така не, го надминавме тоа, само се шегувам, значи сепак имаме и добра понуда, имаме добри ресторани, имаме добри хотели, имаме што да понудиме. Така да, доколку некој сака да ни најде манаки, ни најде. Тоа се како секогаш, да. Како што и ние можеме да пронајдеме, но сепак генерално кажавме дека сите кои што доаѓаат, си одат со убави впечатоци. Ниту едно место во светот никој не обрнува толку големо внимание и време да им ги нагоди сите работи, односно да им излезе во пресред на потребите. На запад времето е пари. Кај нас е малку поинакви се. Кажавме дека сме топол народ и гостопримлив народ. Дестинацијата не ни е така искомерцијализирана како некои туристички дестинации кои што имаат во годината, не знам, милионски бројки на туристи, па ги гледаат туристите како монети. Него кај нас се уште е све оригинално. Значи, кога велам оригинално, луѓето не ги гледаат туристите како потенцијални пари, него ги гледаат како личности, како луѓе. Да, и затоа и странците можат да го почувствуваат тоа. И затоа и тоа е нашиот бенефит и тоа е нашата вредност која што имаме како туристичка дестинација. Така. Зборувавме за туризмот, оваа тема е
Навистина премногу обширна, значи чепнавме дел од проблемите, повеќе зборувавме за придобивките кои што ги имаме и дајте да размислуваме нели позитивно што повеќе туристи да не дојдат, затоа што сепак Охрид колку и да тежне на други гранки, сепак туризмот е на основната носечката со која што се гордееме, има што да понудиме, дај Боже да привлечеме што повеќе туристи. Лани имавме нели многу успешна сезона, дај Боже годинава да надминеме и таа, тоа е нели добро за сите, секој си има по некој бенефит од туристите кои што доаѓаат. Ви благодарам навистина што гостувавте во Одва телевизија, се надевам во некоја следна прилика повторно ќе се видиме, има одлична соработка со двајцата, така да се надевам ќе ни проложи во еднина. Ви благодарам навистина. Благодариме на можноста. Благодариме на поканата. Почитувани, тоа беше емисијата Импромту, во која што разговаравме на тема туризам. Се надевам дека сте задоволни до нешто го чувте. Ви благодарам навистина што не следевте и останете понатака на Одва телевизија. Имајте пријатна вечер. We'll be right back.